Се наоѓаме во најголемата здравствена, економска и психолошка криза во историјата на модерното човештво. Се чини дека никој не е имун на ковид кризата, вклучувајќи ги и брендовите. Прашањето што се поставуваше на почетокот на самата криза е дали и брендовите треба да влезат во своевиден карантин или треба да продолжат со своите комуникации и со своите пораки кон потрошувачите. Оние кои што брзо изреагираа на кризата, практично ја променија својата улога и наместо рекламни пораки и информации за потрошувачите, тие практично даваа совети, односно беа солидарни и емпатични во однос на кризата, па советите беа содржани во хаштазите кои што како седи дома, ми раце и така натаму. Ова е многу битно бидејќи тоа им влева доверба на потрошувачите, а со тоа се потврдува и авторитетот на самите брендови. Живееме во време кога освен пандемијата се соочуваме и со инфодемија, односно време на лажни вести, време на полувистини, каде што многу е тешко да се дојде до точната информација. Дури и овдека брендовите имаат своја голема улога, помагајќи да се срушат бариерите, да се надминат стереотипите и да помогнат во борбата со лажни вести, а при тоа да креираат една нова култура, односно да им помогнат не само на потрошувачите, него воопшто на јавноста да дојде до вистинските одговори. Со тоа, улогата на брендовите не е само промоција на производите и давање на информации за производите, туку тие имаат многу поголема културна и обштествена улога. Концептот на новата нормалност која произлезе од маркетинг индустријата некако многу брзо се расшири низ целиот свет. Меѓутоа, сепак мислам дека не зборуваме за нова нормалност, туку зборуваме за нова реалност во која што моментално се наоѓаме. Во таа нова нормалност ќе имаме брендови кои што ќе останат доследни на својата улога и успешно ќе се трансформираат. И ќе имаме брендови кои што практично ќе мора да се реизмислат, односно да ја преиспитаат својата улога и она што ќе го комуницираат кон своите потрошувачи. Во однос на каналите видовме успешна трансформација на компаниите кои што своите комуникација ги префрлија на онлайн каналите. Меѓутоа, не треба да се заборави дека телевизијата останува доминантен медиум, не само поради својата моќ и својата авторитет, туку и поради фактот што и потрошувачите се повеќе дома, односно во своите домови. Кризата треба да се гледа како шанса за подобрување на комуникацијата на брендовите кон своите потрошувачи. Што е она што потрошувачите го очекуваат од брендовите? Тоа е храбра и проактивна улога на брендовите, комуникација која е насочена на нивните потреби и секако да не заборавиме дека улогата на комуникацијата не секогаш е да едуцира и информира, понекогаш може и да насмее и да забавува. Следејќи ги овие препораки, брендовите можат да имаат еден континуитет во својата комуникација и да останат доследни на она што се нивните вредности.